Kako desert za vaše to utrešno meni, vi predlagame da podgotvite rolat ravanija so banani. Od labog sadgi kršime jajcata. Ve dodavame šećerot. Matime so mikser. Gdje dodavame brašnoto, prašak za pečivo, vanilinio šećer i melenite lešnici. Mešame so lopatka do deka smesata se sojedini. Smesata je stavana vo tava za pečenje obložena so hartija. Tavata je stavana vo retna. Pečeme 10 minuti na temperatura od 150 stepeni. Во меѓувреме го подготвуваме шербетот. Во тенџере на огањ ја налеваме водата. Го додаваме шеќерот. Ја вадиме тавата од ревна. Испечената кора ја вадиме од тавата. Ја свиткуваме во навлажната кунска крпа. Откако кората ќе омекне, ја одвиткуваме од крпата. Ја отстрануваме хартијата. Ја премачкуваме кората со джемот од кајси. Со лажица ја наросуваме со мелените бадеми. Бананите ги лупиме. Ги ставаме на едниот крај на кората. Филуваната кора ја виткаме во ролат. Го сечеме ролатот на парчиња. Парчињата ролат ги редиме во тркалезна тава за печење. Откако шербетот ја добие потребната густина, со врелиот шербет ги преливаме парчињата ролат во тавата. Чинијата за сервирање ја наросуваме со преостанатите мелени бадеми. Откако ќе го впијат шербетот и ќе се изладат, парчињата ролат раванија со банани ги редиме на чинија за сервирање. Украсуваме со листови мента. И врз секое парче ролат наросуваме сечкани бадеми. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 50 минути. Добар апетит!